Кратење на трошоците на пратениците бараат активистите на граѓанската иницијатива Доста е од струга. Во време на неголема криза од септември лани до февруари годинава се исплатиле патни трошоци во висина од околу 6 милиони денари или околу 100.000 евра. Неголемата сума која ја добил еден пратеник за овој период изнесува над 4.000 евра. Во кризни времења овие пари се луксус, велат активистите, и порачуваат пратениците да покажат емпатија и доблест, да користат бесплатен јавен превоз кој им следува со закон. Законот предвидува и бесплатен патен и железнички собрешај за сите пратеници. Така да, еве можност пратениците да помогнат во оваа криза, во со која што се соочува државата, преку користење на патниот и железничкиот собрешај. Значи, не мора секој пат, секогаш да се користат собствени возила, се со цел наплата на надомест за патни трошоци. Според активистите, патувањето до собрание не е службено патување. Потребни се измени во Законот за намалување на патните трошоци. Имено предвиден е надоместок за патни трошоци за службени патувања на пратениците, но Законот во текстот не дефинирал што представува тоа службено патување. Така да се поставува логично прашањето дали патувањето од дома до работното место, односно од дома до собранието, представува службено патување. По правило тоа не е случај, значи по правило службено патување представува патување по налог на работодавачот, во конкретни случај собранието, за вршење на определени службени действија. Друг предлог на Доста е патните трошоци да бидат вметнати во бруто платата на пратениците со фиксен надоместок не поголем од 300 евра месечно, а потоа пратеникот да избере дали тие пари ќе ги намени за гориво, јавен превоз или закуп за стан.